potpori. Ko na jugu malce trmi, malce posilno. Šofres, dobro si? A, ne. Mija, Teo. Bravo, šo pravite? Už kde je ušena škotku, na jugu vratata. Svadjat naše. Svadjat. Ej, ko znajte Pavle, be? A? Stvarno? E, pa sega da se znajte. Pavle, kaj si gova mikrofončito ovako kako mene? Na kaj išot? E, tako. E, super. Super, ќе речат овие австралијаните како од бунар. И така мајтап ни прати што ако го зафркнем аудиото. Австралијаните. Така ти викаат австралијанец кој ќе уж би тоа? Не, немам па еден уште. Стварно немаш еден. Еј, ќе се сакате ги биде? На црвена па. Не знам јас кој ќе одам. Питола австралијанец, австралијанец дојде кузо што австралијанец дома збораме македонски, надвор македонски. Колку време не си уден кај нас? Кај нас не сум 3 години. Дојдов во Австралија пред 3 години. А значи пред 3 години дојде сам? Да. А значи пресен си, авак едно сериозно прашање. Колку кредити исплати за 3 години во Австралија? Ич, нуда. Немам замену уште. Не, а? Не. Не, да не си помислат луѓето дека вистинова, ова беше за фракансија чиста во Австралија, тешко дека може да се исплати кредит за 3 години, освен ако имат некаква помош или ако некоја штета ако се исплати или ако лото кому паднели тато, мама, чиче, да, бате, буче, тоа скочна даска, за ние што дојдовме, значи треба да го испотиме добро грбот. И со еден голем знак прашалник на крајот. Да. Ајде да почнеме од почеток. Кажи ми, што работеше во Македонија? Работеше нешто во Македонија или само... Кај нас си завршив средно, игра фудбал, пуштивме виза со мајка ми, беше тука татко ми во Австралија. Ние одобрија визата. Кај учеше Павле во средно битово? Учев таки даскало, стопанско. Завршив рударски смер за ворек. Знаете кај нас како е со политиките, не можеш да најдеш работа. То училиштето добро те привлекваше од само стопанско или мораше таму да одиш како сите кај нас? Морав. Дека знаев, а сакам добра иднина, рек, има плата уба, стална работа. А значи тоа беше плано да се работи во рек после стопанско? Да. Ама се наместија коцките, Австралија дојдов, почнав да работам. Павле, ти најмлад си ми се чини, колку години точно имаш? 24. Мислам, ако не се лажам, дека од овие сите видеата што ги снимивме до сега, пести на интервју, негде со луѓе, подкасти, значи мислам дека си ти негде најмлад отплика во австралијски живот. Кажи ми, шо е вака од прва рака, ќе ми кажеш информација, шо е проблемот по битолска линија, вака ќе си збораме, зошто младите уште, дали уште младите ја напуштат земјата, дали бегат од битол уште? И ако бегат, зошто? Бегат поради лошата политика во градо, нема за младите работа и не доволно плата. Ова за Битола да, или за цела Македонија? Ке клам за цела Македонија. Шо имам пријатели, другари, морат секој лето додат Швајцарија, Германија, Хрватска, Словенија да работат 2 месеци, 3, за да бидат во ред цела година кај нас, да плаќат сметки, да излегват. Се борат секој ден за живот. Значи уште тој тренд уште постои? Уште. Сите студенти кои клам од 18 години до 27, 28, 30, сите сакат додат странство. Стварно? Кои гледат некои дни на кај нас. За речат, ке сејме кај нас, ке отвориме бизнес, ке работам то, нема. Значи, економските причини мислиш дека се причина број еден зошто младите сакат да ја напуштат државата уште? Да. И политиката. Дека мора да си во политиката, да успееш за работа, за све. Да, например, ако си добар мајстор, тешко е да најдеш работа? Пример, збораме за Австралија. Јас во Равој работам. Сум добар мајстор. Добро. Кога да манам аплај за работа, со моето искуство си добивам работа. Ама кај нас, ти джаве имаш диплома, си пушта за работа, шо имаш диплома, и не ја добиваш работа, си ја добива трет некој. Ќе се јави некој преку дорефон, тате, чиче, вујче и ќе оди, така? Ќе кажи ми пријател Павле од Битола, а, ти е другар готов, ќе работиш.
Значи многу несмената ситуацијата од како од порано. Како ти се види Австралија? Да ти кажам реално, имавме многу лош лет. Беше големо од Дубај за Сиднеј големо невреме. Аман бе? Да. Ага. Авионот така тресеше, мрдаше, си правам, кај дојдов сега? Ага, добро и? Австралија идам прв пат, шо се дешава, стигнавме и да, беше... Да, ќе стигнем Австралија, си да. Помисли. Да, стигнавме и беше COVID time. Кога стигнавме, се беше со маски, со чекин, да оскенираш. Прва, ке речам, првите два месеци три беа тешки, се беше затворено. Си мислав Австралија, како што ми кажа пријат... Дека ми кажа пријателите, Австралија не е као порано. Јас првите два месеци чудно си ми беше, шо е ова, нема ништо, ни работа, не можев да најдам, се беше затворено. А како што ја види Австралија, баш она беше како што ја замислуваш или малце поинако беше? Мислам е поинако. Поинако малко, а во која смисла? Дека имам јас постари врсници другари, си ми кажа Австралија беше поинако пред 10 години, 20, сега е ко нов живот, се е поскапо. Пример, ја сакаш да купиш, пример, да се прави муабет, стан, куќа, сам не можеш. Треба помош од мама, тато, баба, дедо. Точно, точно, да. Точно. А како што рековме, веќе ако си павите сам, почнеме се од почеток, веќе тогаш е уште потешко. Не, луѓето кај нас, кој ќе збора со луѓето кај нас, велат колку пари се заработува во Австралија. Не е битно колку пари се заработува, да свикам, колку ти останува. Да. Ако ме праша некој колку заработуваш, треба да му се каже колку ни останува. Да. Тука е проблема, пример, кирите се, на наше кирите се скапи. Се е абсолютно скапо. Првата работа што ти беше во Австралија? Прва работа ми е Railway и се работам уште веќе 3 години. Railway, по македонски како е кажаното? На наше, кај возовите на станица. Значи, на железничка станица, да. По наше кажаното. Да, на наше. И што ти работата? Си работам со кабли, со метални работи, со кабинет, бокси местиме за возо, со на наше семафори, со сијалици да се борет, со сигнало. По колку време ја најдов работа од кога дојдов во Австралија? Ја најдов по 5-6 месеци преку мојот татко си ми поможе. А значи зеде пак некој време, не беше баш одма дојди и најде работа? Не, дека беше тешко првите 3 месеци со COVID, се беше затворено. Дојдов во Австралија февруари беше, почнав да работам може јули, август. Да. Првиот месец чудно си ми беше, многу рано станував. Кај нас покасно станував. А ми рече нешто дека спомна татко ти поможил. Како ти поможи татко ти да најдеш ова работа? Дека татко ми си работеше во Railway скоро 20 години. Пред тоа си работеше во Телстра, со кабли исто. И зборна со босо дојде син ми од Македонија. Да, дали ќе можеш да го примиш, си направив документи, си ме прими, почнав. Без пријатели, без ништо, само си аплицираш за работата и те да, прими. Да, само си ми каже татко ми, нова ќе опушти 100%, ќе те примат. Со некои наши луѓе таму работите заедно, има некои наши се гледате? Да ти кажам, во првата компанија може имаше наши 20-30 работници. Сега сум во помала компанија, имам наши може 3-4, другите се сите кенгури од Австралија. Ама знаеш како викат, ако работиш со многу наши луѓе, па малце не ќе можеш да го учиш јазикот толку многу брзо ако работиш со англичани. Е, мене тоа ми е проблем, ете сум 3 години во Австралија и уште зборам broken English, е скршено англиски на наше. Али да се разбериш, можеш да. Слободно се разбериш. Свакам се, да. Интересно. Тоа дека на работа со наши, кој играм футбол со наши, на наше се. Колку има компанијата кај што работиш луѓе, отплика негде? Моментално сме може 10. Пола се наши, 5-6 може. Газдата наша од Волунго моментално. Значи ти си бил во мала Македонија си работел таму. Така некако. Планирам во иднина, може не моментално се, а по нека година сакам свој бизнис да отворам. Во Рава исто за пробам компанија моја, со Господ напред, здраве Господ. То ми е плана. То ми иднината мислам. Овде барем имаш услови за било шо, ако замислиш нешто, може многу полесно да се реализира отколку на други места. Да, точно. Шо, например, дека викаш мој бизнес, шо би работал таму? Ке работам
Како и... бизнес, например, истиот ова што го работиш? Иста работа, компанија ќе отворам, како на наше, таму поможам за на Sydney Twins, како саб-контракт за на англиски. И ќе добивам контракт и контракт и здравје Господи, така со и погоре-погоре со компанијата. А треба нешто да се заврши курс за таква работа, да се оди да се надгради нешто, диплома, некоја лиценца или... Јас имам тикети, имам за рауе тикети, може 5-6, шо барат. За шо е тој тикет? Тој тикет специално да работиш во рауе, се вика рауе карт. Како некоја лиценца, така? Да, као на наше као лиценца. Mm-hmm. Имам такви може 5-6 лиценци специални за работа. Ако некој, например, е заинтересиран, од кај треба да почне за оваква работа, ова да го, да го работи? Да, ко прво треба дојде да положи тикети, за рауе тикет е ден фаќа. Скоро два дена кекла. После за другите тикети е зависи од искуството на работа. Треба да почнеш да работиш и осака газдата ти вели е сега имаш ти искуство ќе на нов и нов тикет за понапред и понапред. И така еш понапред, понапред, понапред. Ама немаш право да работиш без тикети, без рауе тикет. Па за себе Австралија за шо и да работиш, на пример, ти барат на која врста на лиценца? Да, лиценца. Лиценца, на пример, или курс, на пример, да. Ти си на пример млад, интелигентен, надежен, немаш ни деца, ни жена дома, нагла, уште има време, знаеш, да. И можеш на пример овие сите работи да ги завршиш. Тоа ми е план, нешто ти фаќа вака глата за нешто друго да работиш? Не баш, дека ми е прва работа, сум среќен, се ми е таман и знам ком на работа шо е плано. Значи позната ти работа. Да ми е позната, дека кој ом за на друга работа треба да се пажиш од босоите газдата, вака си ја знам работата, си ја бркам, си знам како да работам. Супер се. И имам друг план, здравје Господ, ако не успеам со овој бизнес, сакам да земам small бизнес за кофи шоп тука што викаат за кафе. Стварно во таква да. Работа имаш мерак нешто? А не успе, да. Имаш нешто работено, например, за кафетерија или само донаш? Обидеш такаш да си ја пробаш среќата? Не, само што гледам, сакам да пробам среќата, дека гледам, за сабалје станвам 6 сато, 7, со возо се возам почесто, гледам за сабалје секој втор човек гледам со кафето, со чајо, со кифла. Со наши луѓе, со друштво си најде во за овие последните 3 години? Па си најдов, имам пријатели, колеги од нафу, од на работа, од нафутбол како и тебе. А пријатели од кај нас неам многу од Битола што тука дојде нешто што и знам јас. Се тука ги запознав. По сине на најубаво за најлайф живо човекот. Кого да сакаш да излезеш, има забави. Овој понеделник, среда, кога сакаш, забави ќе најдеш. Работа до касно во локалите. Па работа дока е еден, може два, ама има забава, свежо е, шо викат фреш за на англиски. Не е значи она тапа да биде. Да. Стварно те бендисва? Си ме бендисва за живота. За навечер? Да. Нешто македонски забави таква работа? За македонски забави не баш, знам има наш ресторан во Ньютон. Има за во Кабрамата, за во Ливерпул, ама редко одам там. Малце далеко ти е. Да. Овде си 3 години, значи виде за овие последните 3 години некои новитети, нови работи, малку различен живот, не малку туку трот похе различен живот. Ако имаш шанса пак да се вратиш, дали пак би дошол во Австралија и зошто? Би дошол дека има добра иднина, има добро се работа, а сакаш да работиш, ке најдеш работа одма. Можеш да просперираш? Да, има успех, за во сека работа има успех, само треба грбо да осплотниш малце и мислам и се успева во Австралија лесно, само со мозок. Фала Павле, ти пожелам се најдобро и секој добро и фала ти за одвоеното време. Нема проблем.